Во Југославија се произведени неколку компјутери. Некои потекнуваат од Србија, некои од Хрватска, а некои пак од Црна Гора. Карактеристично за овие компјутери е тоа што нивниот инпут е преку тастатура, како меморија користеле касети од касетофон, некои доаѓале со монитор, а пак на некои како монитор се користел телевизор. Генерално нивната меморија била во килобајти, но имало и некои кои што меморијата била изразена во мегабајти. Такви се компјутерите од серијата TIM. Првиот компјутер кој што бил произведен во Југославија е компјутерот CR10, кој што во суштина е првиот дигитален компјутер во Југославија. Покрај CR10 се појавиле и следните модели: CR20, CR11, CR200, CR22, CR202, CR12, 101 и CR111. Овие компјутери произлегле од Институтот Михајло Пупин и се употребувале за книговодство и обработување на други типови на податоци. Исто во Југославија се направени и хибридни компјутери, односно направен е хибридниот компјутер HRS-100, кој се креирал од 1968 година до 1971 година. И овој компјутер е произведен на Михајло Пупин институтот и бил наменет за научни и технолошки истражувања, моделирање на сложени динамички системи во реално или убрзано време. Други компјутери од тоа време се Галаксија, компјутери од Црна Гора, Галеб и Орео, компјутери од Хрватска, Pecom 32 и Pecom 64 од Ниш, од кои што Галаксија бил наменет за играње на игри, Орео, Pecom 32, Pecom 64 биле компјутери за домашна употреба, но и за употреба во училиштата. Интересно е да се спомне дека Галаксија корисникот можел сам да го составува, но можел и да си купи готова склопена верзија. Некои од овие компјутери били осигнат замале од самиот процесор, но некои пак имале специјални кола. Графиката им била монохроматска, лес се правил преку тастатури, некои имале и можност за приклучување на печатар. Серијата од компјутерите TIM е серија која што доаѓа од Михајло Пупин институтот и таа ги опфаќа следните компјутери: TIM 100, TIM 600, TIM 011. Имале меморија изразена во мегабајти и се употребувале во училиштата. CR10 или целосно цифрски електронски рачунар модел 10 е првиот дигитален компјутер кој што е направен во СФРЈ. Но исто така и првиот оригинален дигитален компјутер во Јужна и Средна Европа во периодот од 1949 година и 1959 година. Тој е направен во 1962 година и го добил името по планината Цел, во која што е роден доктор Тихомир Алексич. Е сега, овој компјутер го дизајнирал Тихомир Алексич и се работувал со Рајко Тамович, доктор Вукашин Масникоса, доктор Ахмет Манчич, инженерот Душан Христович, Петар Врабац, Михајло Марич, 10 техничари и останат персонал. Кои се спецификациите на овој компјутер? Имал 1750 електронски цевки, 1500 транзистори, примерна меморија со капацитет од 40 4096 30 битни зборови, секундарна меморија, бушена хартиена трака и правил 1600 собирања во една секунда. CR20 е
дигитален компјутер кој што е развилен во 1964 година во Институтот Михајло Пупин, како електронска машина за книговодство. Во 1966 година во Институтот Михајло Пупин се појавил ЦЕР модел 200. ЦЕР 22 е компјутер кој што е проектиран од 1967 година до 1969 година во Институтот Михајло Пупин, Белград. Овој компјутер ги има следните технички карактеристики. МСИ транзисторска и диодна логичка кола. Плочи со рибон конектори. Перформансите на неговиот процесор се 8 групи од инструкции, вкупно има 48, формат 3 бајти, код плюс адресен дел, BCD, обработка околу 10 микросекунди, магнетно феритна примарна меморија од 32 килобајти, секундарна меморија, дискови CDC 854, максимално 8 единици. Читач и пробушувач за картички, тип крит, брзина од 300 картони во минута. Читач и пробушувач за паперни траки, односно хартиени траки, линиски печатач од тип DP-MZ4, периферна опрема, пробушувач и верификација на пробушена картичка, тип крит. HR100 е хибриден компјутер кој што е правен во периодот од 1968 до 1971 година во Институтот Михајло Пупин во Белград, и во неговото развивање учествувале и инженери кои што се од Советскиот сојуз. HR100 бил наменет за научни и технички истражувања, моделирање на сложени динамички системи во реално или убрзано време. Овој компјутер ги имал следниве делови: универзален дигитален калкулатор, кој што има централен процесор, секундарна меморија, периферни уреди, кои што се читач и пробушувач за трака, паралелен печатар и читач на пробушени картички. Повеќе слоен модул за аналогниот дел, линк за поврзување на уреди и повеќе аналогни и дигитални периферни уреди. Во дигиталниот дел имало CDC диск единици, тип 9432D, читач и пробушувач за траки од тип P1001 и P4060, читач за картички тип DPSR300, линиски печатар тип DP2440 и телепринтер IBM 735, а во аналогниот дел имал
трибројни осцилоскоп и XY цртачки уред. 1983 или 1984 година се појавува микрокомпјутерот наменет за развој на разни апликации TIM 001 кој што е произведен во Институтот Михајло Пупин. Во 1983 година се појавува компјутерот Галаксија, кој што е развиен од страна на В. Антонич во 1983 година. Користел Z80A, имал RAM од 6 килобајти, а како надворешна меморија се користел касетофон, а како монитор се користел и обичен телевизор. Овој компјутер имал процесор Zilog Z80A, меморија од 2 до 6 килобајти, тоа е RAM, текст од 32 на 16 линии, псевдографика 2 на 3 матрица, вкупно 64 на 48 точки, звук немал и влезни и излезни портови имале 44 пински конектор. Во 1984 година се појавил компјутерот Искра Делта 800, кој што имал меморија до 4 мегабајти. Имал ROM од 4 килобајти. Неговите димензии биле 3,5 висина, 30 длабочина, 31 широчина и има оперативен систем Delta Cross M. Орал е 8-битен компјутер кој што е произведен од страна на ПЛ Вараждин, а неговата дистрибуција и маркетинг се направени од Велебит информатика. Овој компјутер се употребува во средните основните училишта во Хрватска и Војводина од периодот 1984 година до 1991 година. Имал, односно, U20 е неговото конно име и е креиран од Мирослав Коцијан. Неговите спецификации се тоа што е 8-битен, има ROM 16 килобајти, исто така и RAM на 16 килобајти, графиката му е монохроматска, гласот му е единичен канал и има интегриран звучник, тастатура од тип QWERTZ, вкупен број на копчиња 61, процесор MOS Technology 6502, дисплей RF модулатор, оперативен систем Oreo Basic. Како секундарна меморија на овој компјутер се потребувале дискети и касети за касетофон. Цената на овој компјутер била 55.000 динари и подоцна таа достигнала дури и до 80.000 динари. Графиката на овој компјутер е генерирана од специјално коло, а не од процесорот како што е во компјутерот Галаксија. 1985 година од Институтот Михајло Пупин излегува компјутерот TIM 100. Овој компјутер имал микропроцесор тип Intel 8086. Матична плоча направена со VLC технологија. Најмногу имал до 8 мегабајти оперативна меморија. Екстерна меморија била флопи дискета од 5.25 или 3.50 инчи. Имал оперативен систем Timos, односно Tranos. Програмски пакети, односно софтверски систем
за компјутерска графика, поддршка за локална мрежа Teamnet, диагностички програми и многу корисни програми за шалтерско работење. Во истата година се појавува и Галаксија Плюс, кој што е подобрена верзија на Галаксија со 256 на 208 монохроматски графички режим, звук со 3 канали. Исто во 1985 година ги имаме Pecom 32 и Pecom 64. Pecom 32 е компјутер за во куќите или пак за училиштата. Има микропроцесор CDP 182B5V7, ROM од 16 кБ, примарна меморија од 36 кБ, секундарна меморија, касета, слика од 8 бои, текстуален режим со 24 линии и има звук. А пак Pecom 64 исто е за во училиштата или за во куќите. Има микропроцесор CPD 182B 5V7, ROM 16 кБ, примарна меморија од 64 кБ, секундарна меморија, касета, слика од 8 бои, текстуален режим од 24 линии со по 40 карактери и има звук. Во 1988 година се појавува Тим 600, кој што е направен од страна на Михајло Пупин во Белград. Имал процесор, односно микропроцесор Intel 80386 и копроцесор Intel 80387 и имал должина на зборови од 32 бита со циклуси на читање од 20 МГц. Оперативен систем Unix V3 и бил прв пат прикажан на интернационалната изложба на компјутерски системи во Минхен во 1988 година. А сега неговата архитектура има 3 магистрали од 32, 16 и 8 бита. Неговиот CPU извршувал 5 милиони операции во секунда. Рамот му бил 2 мегабајти, односно има 8 RAM модули од 2 мегабајти. И во истава година, 1988, го имаме Тим 011, кој што се употребувал во училиштата и во домовите. Неговите технички карактеристики се тоа што има микропроцесор HD 64180, примерна меморија од 256 кБ, секундарна меморија од 3,5 инчна дискета, оперативен систем, CPM и монитор, кој што бил зелен монохроматски.